Пред Божик, зад Божик, каде и да си, дома да си. Од мала ми одзвонуваат овие зборови на баба ми. Па еве ме и мене дома за заедно со моето семејство да си ги прославиме Бадник и Божик, како што од секогаш било традиција во нашиот дом. Вели Фросина Ѓоргиоска, која повеќе години живее и работи на Малта. Јас и таму си ги празнувам сите наши празници. Сакам на моите тамошни пријатели да им покажам која сум, од каде доаѓам, кои се нашите убави македонски адети. Со гордост раскажува Фросина. За овие традиции е малку чудно таму, пошто има различни народи. Во секој случај ние помладите пробуваме да ја негуваме традицијата колку што е можно повеќе. Коледе, Божик и Великден, како најголеми наши празници, ги славим исто таму. Претежно имам гости од повеќе држави, наравно. За нив е малце интересно, е чудно, е ново. Претежно Бадник сум дома, со поголем број на гости, со посна трапеза, наравно. Ленче Спиркоска пак е мајка на две керки. Едната и е иселена во Австралија, ама вели и неа ја научила за таа и таму да ги празнува овие наши празници, на што е особено горда. Единствено, тешко и е што заради далечината празниците често ги слават гледајки се преку интернет. Еве, јас имам, например, две черки, знам дека и тие продолжуваат со традицијата. А имам и черка во Австралија, таја таму, вика, па уште повеќе ги практикува. Баш денеска се слушнавме со черкава, вика, прам мамо, мазни, кора, прам сарма, прам граф, се зошто за Бадник. И таму, значи, сите е обавезно. И на Божик прв ден сите се в црква. Не знаете колку народ има по црквите во Австралија. Дека традицијата се одржува жива, потврда се и активностите на членките од Сдруженијето Преродба, кои за Бадниковата вечера, а која е исклучиво посна, се подготвуваат со денови. Објаснуваат дека Бадник е семеен празник и затоа на Бадниковата вечера целото семејство се собира околу празничната трпеза во исчекување на радосната вест за Христовото раѓање. Тогаш гости не доаѓаат, ниту пак се оди на гости. Во таа посна трпеза имаме многу посни работи. Важно е графче, сарма, компот, тиква, а кај нас во прилеп се става и лукче, па се става и мед. Лукот да не чува од зли духови, така или нешто убаво, да биде медот, да бидеме благи, тиквата исто, да бидеме нешто благо, да биде убаво во наредната година. Се имаме посебно и Бадниково дрвце. Тоа Бадниково дрвце мора да ни биде тука. Тоа го означува раѓањето на Христос. А најважно е семејството да се сплоти и да биде собрано на едно место. И затоа рекле, пред Божик, зад Божик, каде и да си, дома да си. Што се однесува пак до паричката на среќата, во Прилепскиот крај, таа не се става за Бадник, туку се става за Василица во Василичарскиот бурек.